Flashed in. Flashed in. Flashed in. Почитувани гледачи, добро дојдовте во најновото издание на емисијата Дизајн. Во ова издание ви подготивме доста интересни содржини. Гасификацијата во Струмица зазема се по големи размери. Земјоделците размислуваат за користење на гасот како природен ресурс во своето земјоделско производство. Хотелот Српски кралј представува еден интересен и доста уникатен пример на архитектурата во Струмица од почетокот на 1926 година. Екипата на телевизијата ВИС беше на сајмот на мебел во Скопје. Во делот на занимливостите ќе ви ја представиме вилата Бардини во Фиренца, Италија. Во предходните емисии зборувавме доста за гасификацијата во Струмица и за проектите на јавното предпријатие Струмица Газ. Неодамна на пресконференција, раководителот на јавното предпријатие Струмица Газ, господинот Зоран Китанов, најави проширување на мрежата на гасификацијата во Струмица. Па да ја проследиме пресконференцијата на господинот Китанов. Оваа година гасоводната мрежа во Струмица ќе се прошири за нови 5 километри. Јавното предпријатие Струмица Газ почна да ги изведува работите за опфат на објектите кои се градат во старата струмичка касарна. Таму веќе 80 домакинства подпишале договор за користење на овој енергенс, кој е еден од најисплатливите и не ја загадува животната средина, вели директорот Китанов. Место каде што во иднина доста нови стамбени објекти ќе никнат, па затоа ние, како одговорно јавно претпријатие, благовремено ги преземаме нашите активности за да во иднина нема потреба од наknadно копање, дополнително и моментално ја работиме оваа траса од некаде со должина од 800 метри, кое што ќе ги офати целиот поток на урбан блок 36, каде што се овие згради во ново градба и некои во текна градба, и една убава вест да ви кажам дека една зграда веќе уплати 82 приклучоци, значи кои што ќе бидат во функција некаде за 2-3 месеца. Ќе се поставуваат нови гасоводни приклучоци на други локации во Струмица. Ќе бидат опфатени повеќе улици, а во летниот период Струмица Газ планира да пушти гасоводни линии и до населените места Дабиле, Добрејци и Сачево, што значи можност за газ за земјоделците. Од период ги доставиме и првите приклучици до првите три села. Имено, како што знаете, неа нашите цевки завршуваат во непосредна близина на Добрејци, на Дабиле, на Куклиш, што значи ќе положиме, ќе пуштиме цевки до нивните почетоци на селата и потоа согласно заинтересираноста на граѓаните од тие населени места и на посебно собствениците на оранжериите ќе можеме да им дадеме услуга за користење газ и во нивните пластеници. Со тоа ќе добијат чист енергенс, со тоа ќе се сечат шумите се помалце и помалце, бидејќи знаеме каква е ситуацијата на тоа поле и ќе можеме на нашите генерации да им оставиме почиста средина. До сега се изградени 21 километар гасоводна мрежа и, како што кажа Зоран Китанов, до пристигнувањето на националниот гасовод Струмица ќе биде целосно подготвена за приклучување на истиот. Земјоделците во Струмица се повеќе се интересираат за користење на гасот како природен ресурс во своето земјоделско производство. Па да го проследиме следниот прилог. Веста дека летово ќе стасе гасот до населените места Куклиш, Дабиле и Добрејци со задоволство ја примија земјоделците. Смета дека со доаѓањето на овој енергенс во селата се отвара можноста пластениците и оранжериите да се загреваат на газ, со што ќе станат поконкурентни на пазарот. Васе Митуше вели дека ќе биде меѓу првите кои ќе се приклучи на гасоводот. Колку што сум упознаен со газо и моменталната состојба, да.
е прифатливо не само од мене, од повеќе луѓе кои веќе имат монтирано дополнително загревање со здрава. Сега не е само ствар да јас кажам, него треба за тоа да се седне со доставата на гасот, да се направат некои преддоговори како, шо, какво, ке си ода тоа, оти ке претрпаме и ние како земјоделци и моменталните котли што има на дрва, треба да претрпат пренамена за да се пренаменат на газ. Во Куклиш голем број земјоделци ги загрева своите пластеници и оранжери. За Драги Памуковски, за другата ВГ Фреш, со гасот значително ќе бидат намалени нитрошоците во производството на зеленчук. Еден земјоделец, ако има еден хектар, подпарно, он троши 500 до 700 кубика дрва. Пута 40 евра, еве колку има комплетно, индиректно, директно трошици. А ако има газ, 50% одма тие ќе се намали. Значи, тука можеме да бидеме на еден начин и по-конкурентни на пазаро. Квалитет, квантитет и конкуренција со цена на пазаро. Значи, во Куклиш има 30 хектара. 30 хектара оранжери каде што се загреваат. Јавното предпријатие Струмица Газ најави дека летово ќе бидат пуштени линии до селата Куклиш, Дабиле и Добрејци. На Добрејци, на Дабиле, на Куклиш, што значи ќе положиме, ќе пуштиме цевки до нивните почетоци на селата и потоа согласно заинтересираноста на граѓаните од тие населени места и на посебно собствениците на оранжериите, ќе можеме да им дадеме услуга за користење газ и во нивните пластеници. Гасоводот во Струмица функционира веќе 2 години и на истиот, освен јавни институции, се приклучија и домакинства и правни субјекти од градот. Flashten. Flashten. Во делот на старата струмичка архитектура ви прекажуваме една интересна градба. Станува збор за хотелот Стари Кралј, кој е изграден во 1926 година. Повеќе за ова зборувавме со господинот Ванчо Джатев од историскиот архив во Струмица. Хотелот Српски крал се наоѓал наголот од улиците Сандо Масев и Благој Мучето и со својата положба и архитектура завзема доминантно место во рамките на амбиеталната градска целина во централното градско јадро. Граден е во периодот од 1926 до 1928 година, од тврда градба и функционирал како прв бордел во градот Струмица. Просторно е решен со приземје, кат и подкровни простории. Приземниот дел бил граден и опремен за градска кафеана, додека просториите на катовите, како хотелски апартмани. Фасадата е богато декорирана со силно потенциран завршен венец, профилиран со флорална декорација, која се среќава над и под прозорците, како и на главната преправна кула. За почетокот на градбата и за историските моменти на ова интересна градба ќе дознаеме од разговорот со господинот Ванчо Джатев, советник во Државниот архив во Струмица. После неколку војни Струмица била тотално уништена, значи во стамбините објекти. По завршувањето на, значи, на Првата светска војна почнало полека-полека луѓето да се суземат и почнало градбата. Така, меѓу првите градби од тој период еве што спомнавте, хотел-ресторантот Српски крал, во кој се наоѓа на денешна, меѓу на кошето на денешна улица Благој Мучето и Сандо Масев. Значи, овој објект е почнат 25-26 година по наше создание. Значи, инвеститор на тој објект е Илија Кацарски од Босилово. По наши сознание и наши истражување, Илија Кацарски бил земјоделец, имотен земјоделец од Босилово, и во еден период, дали во еден период бил и председател на тогашна Босилска општина, значи кога сме биле под српска власт.
Znači, objektot je počnan 25. godina, je završen negde 28. 29. godina. Kako hotel, restorant. Ilija Kacarski go izgradila objekat, no ne može da ravoti vo nego po sledite pričini. On bil mnogo, na mnogo ljuge pišen kako žirant po razni banki. Od Strumici, od Strumičko, kako žirant. I normalno bankata gibara, ako ne može glavni odoveritelj da gi vrati parite, gibara od glavni žirant. I tako, Ilija Kacarski не можел да влегне во хотелот, го продал на лице некоје од Велес. И така тој велешанецот почнал да работи со хотел-ресторантот, значи тие се нашите сознанија, донесувајќи разни музики, дури и музика од Унгарија. Така во тоа време нешто невидено. Значи, после Турско, a nekoliko godina posle Tursku, da ovi orkestri od Ungarija. Ovo je velišenec, nemamo suznanje koliko vreme je go držal hotelot i go prodava na familijata, na brajke Mančevi i Tančevi, mislim, tako nekako, imamo neke suznanje. I ove dve familije go vodat ovaj hotel-restorant, se do nekade po oslobodovanjeto. Da spomnam, sudovagajanjeto na Bugarite, 1941. godina, znači hotelot srpski car go menova imeto vo car Boris, znači po imeto na togašnjot bugarski car. Po oslobodovanjeto ušte rakovodat ovije dve familije, što bi spomnav, но 47 година ова хотел-ресторант се национализира од страна на државата. Така да станува државна собственост. И се дава на 48-49 година се дава на управување на трговско предпријатие НАМА. По старите струмиджани го знаат како стара НАМА. Ова трговско предпријатие покасно влегува во состав на трговско предпријатие во Југопромет, се до пропагирањето на нова работна организација и покасно државата го, односно со денационализацијата, се враќа на оваа фамилија, Танчеви Манчеви, и ова фамилија, по наше сознание, го продават на банката, ова Прокредит банка. Така да, тие се нашите сознанија што ги имаме за ова куќа. Да напомнам, значи, во градбата на овој хотел-ресторант претежно учествуват наши локални мајстори. Значи, од градот и селата. Значи, претежно градежниот материјал бил од тука. Значи, како што гледаме на некои фотографии, тоа се цигли, печени цигли, што се печеле во фурни. Значи, од домашен материјал, ништо увозно. Кермидите така биле од Струмички, од крај. Е, сега за тишлерајот, столарите, тоа немаме сознание, кој ги правил. Тоа за едни покасни истражувања. Екипа на ТВ каналот Ви се беше на сајмот за мебел кој што неодамна се одржи во Скопје. Па да го проследиме следниот прилог. Најновите дизајнерски достигнувања на домашните произведувачи, но и странските изложувачи може да се видат на 41-то издание на сајмот за мебел кој започна вчера. Во 10 хали повеќе од 400 компании од земјата и странство ќе представат над 10.000 парчиња мебел.
Меѓу најпосетените се токму струмичките компании кои се интересни за купувачите. Пред се поради стандардниот квалитет и следењето на трендовите, но и прилагодените цени на нашиот стандард. А ова година имаме три нови линии. Една класична, елеганс линијата, која што е прекрасна. Мислам дека тоа нашите купувачи ќе го видат. После имаме линија, модерна линија, али која што е обележена со некој стил на класика, затоа што тука е секаде вметнато и масивното дрво. Оваа година имаме малку потешки модели кои што ги изработивме, али се потрудивме да биде стварно екстра убаво, али тоа ќе биде после тоа ќе се види се резултатите, после сајамот ќе се види. Колку време би требаше да се подготвувате со оглед на тоа дека станува збор за нова линија, нови модели? Да. Пред секој сајам, значи ние месец и пол почнуваме со припреми. Прво се дизајнираат сите, значи производи модели, али после тоа значи имаме доста работа за да можеме да ги оформиме да бидат сите тоа што сме го замислиле да излезе, значи на дело убаво, квалитетно изработено, така да точно месец и пол некаде имаме припреми пред сајам. Цевело и ова година е дел од сајмот за мебел, седма година подред. Наша цел е значи да се представиме пред клиентите со нови модели. Од оваа година имаме и ексклузивни штофови. Савело не само што учествува значи на скопскиот сајм за мебел, туку учествува и во на голем број на сајми во европски градови, каде што таму ги црпиме поголем број од идеите. Запознавање со производството, но и промовирање на собствениот бренд се основните причини за учество на сајмот за мебел. Да, веќе 10 години сме активни учесници на сајмот за мебел во Скопје и предизвик е затоа што запознаваме многу нови клиенти. Повеќе е актуелен барокниот стил, готик стил и класични. Така. Какви материјали се користат тебе годинава? Кои бои се актуелни што вие ги застапувате? Најмногу со фурнира медијапан, орев и храст. Значи традиционално секој година учествуваме на сајмот за мебел, веќе 17-та година сме овде. Во четврта хала сме 10-та година. Овој штант ние во последните 3 години го користиме и можам да кажам дека е меѓу трите најголеми штандови на сајмот за мебел. Оваа година, како и секоја, акцент ставаме на нашите производи, поточно на тапацираниот мебел што го произведуваме. Секоја година се создават нови модели, се трудиме да ги пратиме европските трендови, да сме секој пат во тек со сите случувања во мебелот и најмногу се фокусираме во тоа што најмногу се бара на Балканот и нешто помалку во Западна Европа. Оваа година сме застапени со по-класични модели, нешто малку го пратиме балканскиот тренд, не сме представени со мали гарнитури, туку сме представени со малку по-големи гарнитури, некои нови линии со повеќе механизми. Извикот, да ви кажем искрено, тоа би е сосем случајно. Значи, во заеднички разговор дојдовме до решение дека пожелно да излеземе заедно, како компактност, бидејќи они се фирма за столови и за маси, ние сме за плоча с мебел, во смисла на кујни, клич, плакари, спални, дневни, детски соби. И така, како што спомна, значи, тоа се случајно се погоди. Идејата е да се експонираме како фирма, да покажеме ние што представуваме, што материјали имаме, да не запознаја повеќе јавноста надвор од Струмица, не само во Струмица. И тоа е тоа. Сајмот за мебел ќе трае од 24. до 29. март, односно до недела кога е затворањето. Flashten. Во делот на занимливости ви ја прикажуваме вилата Бардини, представува една ренесансна италијанска градина, која што за некој е едно од најромантичните места во Фиренца, Италија. Па да погледнеме прилогот. Thank you.
Вила Бердини е италијанска ренесансна градина, која може би не е најпознатата вила во Фиренца, барем не во рангот на вила Баволе, но представува едно од најтивките и најромантичните места во градот. Пред се поради статусот што го има стекнато во минатото. Историјата на оваа вила започнува кон крајот на 16. век, кога фамилијата Моци решава да изгради дом на левиот брег од реката Арно. Модерниот изглед за тоа време на градината е дело на антикварот Стефано Бардини, кој го купува имотот во 1913, а во 1922 година неговото дело го продолжува неговиот син Хуго Бардини. Во тој период, целото обкружување на вилата представува вистинско хортикултурно ремек дело. По смртта на Хуго Бардини, градината повеќе од 25 години е напуштена, а правата за незиното стопанисување од наодамна се во рацете на градските власти, кои се трудат да го вратат незиниот препознатлив сјај кој ја красал во минатото. Градината од три страни е обиколена со голем средновековен зид, додека од четвртата страна се наоѓа стрмниот брег на реката Арно, од каде може да се доживее одличен панорамски поглед на Фиренца и незината околина. Пространните тревници, каскадно подигнати на стрмниот терен, го дават основниот фон на целиот пейсаж. Скалите што датираат од 18. век се поставени по средината на тревните површини, а од страните има насадено голем број на ружи и перуники кои служат како цветни бордури. Движејки се кон горниот дел од дворецот, се стигнува до прекрасниот тунел од Вистерија, која со своите гроздести бело-виолетови цветови виси над конструкцијата и дава неповторлив изглед. По поминувањето на овој дел се стигнува до Англискиот парк. Во тој дел може да се сретнат делови од систем за вода, кој според податоците датира од 19. век.
Според визијата на Стефано Бардини, во еден дел од вилата била подигната овошна градина, со видови кои секоја сезона биле преполни со плодови. Пред да биде под капата на градските власти, дворецот од вилата не се одржувал, па поради тоа речиси сите овошки се исушиле. Денес на нивно место се создадени нови млади овошки, со што властите се стремат кон исполнување на желбата на Стефано за постоење на овошна градина. Останатиот дел од вилата е во голема мера запуштен. Тука со текот на времето природата подивела. Голем број од растенијата што биле прецизно кроени веќе одамна ја немаат симетричната форма и големина. Во тој дел сега може да се видат само остатоци од патеките и статуите што ја краселе вилата во минатото. Ова беше се она што ви подготвивме за оваа недела. Се гледаме следната недела со уште понови содржини. Flashden. Flashden. Flashden.